Дозволете ми во мое лично име и во името на Единствена Македонија, на сите православни верници во Македонија и дијаспората, да ви го честитам Воскресението Христово Велигден и да ви посакам многу радост, среќа и духовен мир. Велигден е денот што му дава значење на нашето создадие, нашето постоење и нашата иднина. Велигденските празнувања годинава ни доаѓаат во тешко време на здравствена криза која врз основа на сите размислувања и информации, власта недозволиво го полудува народот и му втера страв во коски. Во едно помирно време ќе мора да се даде една анализа дали оваа ситуација со коронавирусот, која небаре ни ја наметна како апокалиптична, и на вистина било така. За разлика од останатиот свет, ние Македонците сме нападнати и со уште еден вирус, политичкиот, кој го уништува националниот карактер на Македонија и Македонците, го уништува името, идентитетот, историјата и традицијата на македонскиот народ. Здравјето и татковината немаат цена. Христовата победа над смртта нека ни биде силна инспирација да ја победиме оваа битка со биолошкиот и со политичкиот вирус во Македонија. Преку Христос, Божјата љубов кон човештвото победи над Божјиот гнев. Свесни дека таа цена е платена за секој човек, наша должност е да ја ослободиме македонската света земја, која е окупирана од внатрешни странски измеќари и надворешни сили кои немаат никаква почит, човеколюбие и разбирање за македонскиот народ и македонската држава. И со таква увереност да ја возобновиме нашата татковина, Република Македонија, како национална држава на македонскиот народ, со гарантирана положба на малцинствата, почитување на религиозните посебности, а помирувањето во македонската држава да биде обнова на посветеноста кон нашата заедничка иднина. Водени од оваа верба, силно веруваме дека во блиска иднина доаѓаат промените во слободна Македонија, а нашата должност како Македонци е да ги зачуваме највисоките национални, државни, традиционални и духовни вредности на Македонија и Македонците како библиски народ и света македонска земја. Нека ни е честит големиот празник и нека е за многу години.